Исплатата на пензии за месец јули почнува од утре, 28 јули. Со предвремена и етапна исплата на пензиите, што се реализира четврти месец поред, се овозможува поголема заштита на пензионерите во услови на опасност од коронавирусот. Подигнувањето на пензиите преку филијалите и експозитурите на банките за пензионерите кои не користат картички ќе се реализира во четири групи, според висината на пензијата. Во вторник ќе се исплаќаат пензии со висина до 11.000 денари. Во среда, исплата на пензии во висина од 11.000 денари до 14.000 денари. Во четврток, ќе се исплаќаат пензии во висина од 14.000 денари до 18.000 денари и во петок исплата на пензии во висина над 18.000 денари. Пензионерите кои користат платежна картичка поврзана со сметката на која се префрлува пензијата, со парите можат да располагаат од вторник. Тие можат да ја подигнат јулската пензија на банкомат, да ги користат средствата за плаќање во трговската мрежа или за електронски плаќања. Етапното процесирање на пензиите ќе овозможи спроведување на препораките и мерките за спречување и ширење на вирусот, со оглед на тоа што пензионерите како возрасна група се најранливи. Министерството за труд и социјална политика укажува дека пензиите се сигурни на сметките на корисниците, пензискиот систем е стабилен и функционира без проблеми. Апелираме до пензионерите да се придржуваат до распоредот за исплати, затоа што етапната исплата е направена со цел да се намали метежот пред банките и можностите за загрозување на личното и јавното здравје. Министерството за труд и социјална политика потсетува на обврската за носење лична заштитна опрема, која што ги покрива пределот на носот и устата, како и држење растојание при чекање ред пред и внатре во банките.